Здравојте во новото влогче, луѓе. Денеска ми е напнат денов, 1 е сатот, нема ништо снимено за овој влог. Има уште еден влог од вчера за едитирање, има за едитирање од снимањето за рекламите од вчера. Ја носев сестра ми сега на еден настан што ќе се организира за Бадник. Ја остави сестра ми, сега одам да го земам, да земам едно другарче. Чекај, не ме слушате. Да земам едно другарче, се враќам назад, пиеме кафе, пиеме кафе и со сестра ми и се враќаме дома, ги работиме тие сите работи. Има еден куп работи. Тој кој ќе си бизнисмен, чекај, не одиме ваму, туку чуеме од анде, од околу, за да можеме да не вртиме кругови. Така да, луѓе, уживајте во влогот и што да ви реча, овие последниве влогови кои ќе се дома некако, дома кои ќе се влогови се подолги него кои ќе се околу. Така да, луѓе, се гледаме после. Луѓе, денешниот влог некако не го бидојте. Денеска снимив на најава и се издесија многу работи. Денеска цел ден ми беше напнат денот и нема време ништо да снима искрено. Така да сега седнав, пак денеска каснит влогот, седнав да го измонтира влогот од вчера, да го аплодна и после тоа има да изедитира уште три видеа и после тоа да го изедитира и овај влог. Не дека ќе има нешто многу од овај влог, не знам дали да ви пушта пак тамнел кај што ќе, оно, да кај што ќе едитира, истото ко вчера ќе би, така да не знам дали ќе ви пушта да го изедитира, па се јавува. Луѓе, јас сега малце подлегнав. А може кичмата ме боли, денеска цел ден сов кола. Подлегнав малце. Влогот се експортат. Да се експортни влогот и после тоа ќе го клеме да се аплодират. Имаме за едитирање рил. Имаме за едитирање влогов. И после тоа, тоа треба да среда песната што ја снимавме денеска. Барем едно демо да имаме, кој што требите, средено. Така да, доста работа има вечерва. Ќе станеме до покасно пак. И така. Луѓе, сега завршив со едитот на рилот. Завршив тие работи. И остана уште овој влог да го измонтира на брзина и да си легнем. Уствари, после влогов, треба да среда песната, колку е сатот? 1:44, дури го завршам влогов, 3 ќе ме фатит. Утре треба да ода за Прилеп, така да мора да го заврша сега овој влог. И тоа е тоа, луѓе. Се гледаме утре во ново влогче.